Кочанец во шок, му ги украле парите што ги штедел за куќа. Кражбата се случила ноќта помеѓу петокот и саботата, додека тој бил на забава во Радовиш. Додека уживал во самун и татлија, некои кај него дома уживале во неговата заштеда. Кршејќи ја со хебла влезната врата од терасата, оттаму изнеле пари и накит во вкупна вредност од 800.000 денари. При што по извршеното пребарување и претурање одзел 6000 евра, 200 бугарски лева, златен накит и мобилни телефони. Овие пари Кочанецот ги штедел со години, а намерата му била да ги инвестира во изградба на нова куќа. Плановите ги смениле крадците, по кои полицијата сѐ уште трага. Делчевец пак измамил двајца сограѓани и ги олеснил за над 200.000 денари. Тој на нив им се претставил како претставник на фирма, пошто ги убедил да му даваат роба. Пријавениот со лаги и измами во седум наврати успеал да ги наведе лицата да му издадат разна техничка роба во вредност од 205.792 денари и ги навел истата да ја фактурираат на наведената фирма, иако ниту бил вработен во истата, ниту наведената роба ја однел во фирмата. Двајцата Делчевецот ги лажел две години, а од денес тој е со кривична пријава за измама.